Продолжува сообраќајниот хаос во главниот град од протестот на приватните превозници, но продолжуваат и политичките препокувања. Кој е виновен за овој проблем? За власта штетата од овој протест е на гребот на граѓаните. Министерот за локална самоуправа Ристо Пенов најави мерки за блокадите и откри во телевизиско интервју опција за насилно тргање на автобусите. Според него, протестот на улиците бил само нечие самоволие. Тој протест треба да биде насочен кон тие што го креираат или тие што мислат дека им го креираат. Овака штетата ја платиат граѓаните. За ВМРО-ДПМНЕ пак министерот Пенов глуми шериф за како што велат да ја штити градоначалничката Арсовска. Посочуваат дека Пенов се заканувал за да може да продолжат матните тендери во град Скопје, кои Арсовска ги договарала со Ковачевски. Дали за тргувањето и тргањето на приватните превозници стои желбата превозот во Скопје да го превземе приватна фирма од Бугарија за која инсистира владата на Ковачевски? Дали на средбата Арсовска-Ковачевски било договарана оваа компанија од град близу Софија да биде единствен приватен превозник во град Скопје? Од ДСМ пак со став дека Христијан Мицковски и Данела Арсовска се тие кои треба да го решат проблемот со сообраќајниот хаос во Скопје. Од партијата посочуваат дека тие единствено што можат да направат е да им упатат апел на Мицковски и Арсовска што побрзо да реагираат. Сметаме дека ова е исценирано и иницирано од еден центар и бараме тој еден центар како што ги организираше блокадите и протестите, така сега да ги ослободи граѓаните и да ги ослободи улиците на главниот град. И додека политичарите си ја префрлаат топката и решение се уште нема, приватните превозници денес ха најавија дека нема да ги тргнат автобусите од улиците, се додека не им се платат средствата кои град Скопје им ги должи.